Зелката во Валандовско ќе остане на нивите оти нема кој да ја купи. Нема ниту организиран откуп, ниту пак заинтересирани трговци кои речиси секоја година набавуваа зелка од овој регион преку зимскиот период. Земјоделците кои го прибираа родот од нивите тврдат дека годинава ја продаваа за џабе, за 4 денари за килограм, но за жал нема никаков интерес, ниту пак извоз. Митко Ризов од Пирава вели дека ситуацијата е катастрофална. Моментално е катастрофална и откупната цена е многу ниска, со 4 денара, ни основните трошкови не ги покриваме, меѓутоа што да правиме, мора да се собере родот и да се пласира кој како знае. Оваа година потешко е и со пласманот, така да имаме проблеми многу големи со однос со зимската зелка. Благој Костамитев од истото село вели дека заради несигурниот откуп и ниските цени, веќе не сади зелка преку зимскиот период. За него ова производство е неисплатливо. Имав уназад неколку години, не одеше и због тоа ја откажав, не ја садам. Оти не е исплатлива? Не е исплатлива, само за трошковите може да се изведе, ништо друго. Земјоделците велат дека ваквата ситуација ги тера да ги намалат површините, иако овој регион е препознатлив по производство на зелка. Заради ниските цени и немањето откуп, земјоделците од Валандовско стравуваат дека зимската зелка ќе скапува по нивите. Бараат да државата интервенира, да најде трговски партнери за да може производството се извезе од Македонија. Заради ниските цени, земјоделците стравуваат дека и пролетниот турнус ќе оди за џабе. Годинава зимската зелка во Валандовско е засадена на околу 100 хектари.